Уште две медицински лица од Штипската болница позитивни на коронавирусот. Меѓу заболените има сестра од операциона сала, анестезиолог, но најголем дел од нив се од инфективното одделение. Застој во работата нема да има, објаснува првиот човек на Штипската болница. Во моментот имаме шест позитивни здравствени работници на корона инфекција, од кои можам да кажам дека еве докторката од инфективно одделение е со потврдена корона инфекција и таа ќе биде одреден период додека не се излекува надвор од работниот процес, меѓутоа еве од вчера веќе имаме помош и од докторка инфектолог од Кочанската болница. Во меѓувреме уште две сестри и толку болничари од ортопедија се во самоизолација. Еден од нив е по контакт со пациент кој во Штипската болница бил донесен поради проблеми со колкот, а неколку дена подоцна му е дијагностициран ковид-19. Бидејќи во моментот не работи апаратот за рентген, тој беше препратен за третирање во Скопје, беше вратен назад, утредента повторно го пративме во Скопје, беше примен во болницата 8 септември, каде што отпосле дознавме дека е позитивен на ковид, меѓутоа поради сомнеж на дежурниот лекар дека можеби еден од персоналот несоодветно ја користел заштитната опрема, на време е изолиран. Сличен случај е регистриран и во Кочанската општа болница. Пред неколку дена на интерно одделение бил хоспитализиран пациент кој претходно се лекувал на клиниките во Скопје. Сношти му е дијагностициран вирусот, информираат од болницата. Епидемиолозите работат на тоа колку од медицинскиот персонал ќе биде тестиран или ставен во самоизолација. Вирусот го покуси медицинскиот кадар. Најголем број на заболени, дури 44, има во општата болница во Куманово.